Ракометната репрезентација на Македонија ги заврши настапите на Европското првенство со пораз од Данска, реми со Португалија и победа над Романија. Со ваков скор од 3 бодови, Македонија заврши на третото место во групата Б. Конечниот пласман за нашата репрезентација е 14-то место. Но победата над Романија добива дополнителна тежина кога е во прашање Светското првенство 2027, кое се игра во Германија. Нашата репрезентација не само што ќе учествува во третиот, односно решавачкиот бараш, или поточно ќе игра еден бараш за пласман на Светското првенство, туку ќе биде сместена и во првиот шешир при жребката која е закажана за 31 јануари. Барашите ќе се играат во месец мај, а се играат во принцип дома гости. Веќе се одиграа натпреварите од првиот бараш за оние репрезентации кои ги очекува тежок пат до билет за учество на Светското првенство во Германија. Во првите баражи пласман за втор бараш обезбедија Летонија, Косово и Турција. Следните баражи се закажани во месец март, кога ќе се одиграат истите, а потоа се играат баражите од третиот круг кои се закажани за во мај, каде Македонија ќе чека противник.